Од режија ми јавуваат дека го имаме добитникот на наградата која не е фискална во рака, добивки без мака. Елисафета го пречека среќниот добитник. Да погледнеме. Се наоѓаме во Кичево, една секунда пред да тропнеме на вратата на првиот добитник на 50.000 евра од наградата Мој дедеве, моја награда. Превозбудена сум, знам, ќе се намалам, еве сега. Чекај. Исмаел? Мердита? Браво! Што е ова овдека, скриено камера? Не, само малечка ни е камерата. Честито! Дете не е мое, да се разбираме, немој тука на скриено камера. Чекај да ти објаснам нешто. Значи, ти си прв добитник на 50.000 евра од Министерството за финансии и УJP, честито. Абе, бегај со раката од тука. Па 50.000 евра. Еве, повелете, ова е за вас. Паметно да си ги трошите, веќе се оданочени. 50 милиарди. Абе, скриено камера, е. Дали е слеп човеков? Еј, немој ти. Исмаел Шабани од Кичево, така? Да, јас сум. Значи, вие сте добитник од сите милиони плаќачи на ДДВ-то и вашата фискална е добитна. Што вика, бе? Леле, вика дека си плаќал данок и имаш фискална и дека си прв добитник на 50.000 евра. Тоа вика. Данок. Не знам што е тоа данок, ја не користим тоа чискална. Не користиме ми е тоа, не користиме. Али ова ќе го земам, дете ќе се радува. Да не биде џабе се да гледа. Ти нема ме вреќаш, многу си безобразна. Што се случи? Очигледно ова е сепак скриена камера. Студио. Е, немој да се расправljаш. Ќе дојде жена, ќе види тука две жени. Ајде, ико тука. Ајде, ико тука, ајде, не ме гледај. Е, срамота, па овци да ќе се разберевме некако, па срамота.